разчинам, дека цел век вјасав и ете сега гледам, сал дополу стасав. Цм, водете го до крај вие и бидете будни, вековите наши зад нас кријат случки чудни, Јунак над јунаци! Јунак над јунаци! Трудна била млада Евросима, трудна била, дете си родила. На детето името му клале, честно име Марко Крале. Hej, ne plači, bate ništo ne ti treba. Sivčo, vidi što si najdopne. Malečko bratence, evo vidi go. Hajde, lizmi go malko se jazičeto. Hajde. Dosta, da ne go rasplačeš pak. Ubavo to na bate to. Ko je bil toj bezdušnik što mi te frli u vrek, ha? Bezdušnik bil, ама и не сакал сосема да ми те загуби. Што ми ја намачкал кошницата со катран за да не влегува вода. Сивчо, ајде поварди ги овциве колку да го однесам то дома. Не лути се, бргу ќе се вратам. Мина дни и ноќи, мина пролет рана, ни порасна Марко веќе, стројно момче стана. Ете, ми те пораснавме и тебе, малечок. Ми те изгледавме, ми те изранивме. Ми те пораснавме момче за работа. Те сторивме теларче, селските телци да ги пасеш. Не ми е хлеб што јадеш колку за 3 мина, туку треба да научиш и да работиш. Па, штом сте сториле, ние те ги пасам телците. Зошто да не ги пасам? Така, мајкино. Ете, имаш стап. Еве ти е и торбава. Внатре има лепа вода, ќе најдеш на извор. И ај ми со здравје. А вечер, напасени да ги вратиш селските телци за домаќините да те благословат. Бате, ќе се најдеме в планина. Ти со телците, а јас со овците. Оди ти, синко.
оди, а јас ќе се погрижам за вратата. Нека не ти е шубе. Гнила беше врашката. Денот мина. Марко сам се враќа. Ниту телци води, ниту гласни праќа. Кај ти е тоа добро вечер, бре, синко? Кај ти се телците? Ги нема. Како тоа ги нема? Ги загубили? Или што? Не. Останаа во планината. Па што не ги дотера? Зошто не ги врати? Навечер треба да се дотеруваат в село, сега ќе дојдат селаните да си ги барат? Исполегнаа по планината и не стануваат. Убаво ги напасив, и вода се напија. Мешињата те олкави ги направија. Ама кога дојде ред да ги потерам за дома, јас крени го стапот и удри, а тие, наместо да кинисаат, чини стркалај се на земи. Ете, вака чинев. Удри, удри. Леле, ние пусти ние. Па ти си ги испостепал селските телци. Леле, што голема пакост ми стори и што голем срам ми донесе. Да те нема од пред очи. Човеку, стој човеку. Што ти сторило дете, во што си се развикал? Го најде сирак? Тој да беше дета Ирлија, не ќе беше порека пуштен од неговиот татко и неговата мајка, како нему се скршил крлукот на син ми кога посегнал по кошницата. Да те гледаме и да те изгледаме, да те сториме момче за женење, а ти сега таква пакост и таков срам да ми сториш, кој ќе ги плати сега селските телци? Ај од тука кај сакаш, оди си, река на нека ти е татко и мајка, а дробната песо твоја куќа. Почекај, домаќине, почекај, не пребрзувај. Да си го изгледавме од пелени. Арслан го израснавме. Не пади го од нас. Ние му сме и мајка и татко. Молчи, жено, да не посегнам погребоно, да ти ги испокршам косите. Не сакам да го видам во нашиве дворје, разбра? Ми се врати Марко во планина. Тешко гајле в срце му се збрало. Се што допрел, штета ми ти била од Маркова невидена сила. Здраво да си ми, брате. Здраво живо, мили брате. Дома како сте? Мајка, татко? Пусто е, брате, без тебе. Ама ете, татко големина е тима. Мајка севестен плаче, на коленици го моли, ама татко не попушта. Не му се лутам јас, нему да знаеш, брате. Пако сторив и срам ви донесов. Ама ќе гледам срамот од вас да го измијам. За селските телци јас ќе се погрижам. Мојата рака ги испотепа, мојата рака и ќе ги плати. Засвири со кавалот да ми олесни на душичкава. Тоа е ова чудо, брате. А тука гледам секакви кожи. Од црвена итра лисица, од сифи злочество очко и од зајко долгоушко и од верверица скокалица. А какво е ова чудо невидено, брате? Тоа е колку татко да ги плати селските телци. А за кожуви за тебе и за мајка, други ќе наловам. А сега, ајде по овците, брате. Го нема. Не го гледам. Го нема, да ми те нема тебе. Го набрка детето за ништо.
Гледајте! Па онде водата не беше преградена. Боже, Боже, чудо невидено. На вистина, колку што се сеќавам таму, водата вртеше, ама немаше олкав вир. Овде имаше плод. И кога доаѓав седев на неа. И јас вирев со кавалот. Ја нема тука. А, енеа среде река како се пули угоре. Не живее таков човек што може тој камен да го подмести, а не да го фарли дури таму. Добре сте ми дошли, мила мајко и татко. Здраво, брате. Здраво, брате. Јас бев кимисел, ама бе видов од планина горе и се вратив. Дојдовме да бараме прошка од тебе и да те молиме да се вратиш дома. На вистина, синко, јас сгрешив. Не сгрешивте, мили мои. Не знам што ми е, ама во мене одамна веќе се јавува некоја сила што не можам да ја скротам. Го уловив ова диво ждребе и ќе појдам низ светот да си ги барам родителите. А и чесна улога да и наменам на мојава десница. Да не тепа селски телци, туку по злото и по неправдата да удира. Останете ми со здравие! Со здравје, брате. Со здравје, синко.